За прв пат, откако во поранешна Југославија беше изградена јужната трибина, некој се сети дека на најголемото спортско здание во земјава му е потребна реконструкција. По завршувањето на градежните работи на арената Филип Втори, земјава чекор поблиску до стадион на кој би можело да се организираат големи европски и светски натпреварувања. Медиумите од регионот уште пред завршувањето на северната трибина пишуваа дека македонците градат објект со кој можат да се гордеат. Хрватски индекс, воодушевен од новиот изглед на северната трибина и целата арена, пишува дека Филип Втори е далеку поубав стадион од нивниот Максимир. Македонската бомбонера сега ќе има капацитет од 30.000 гледачи и ќе ги исполнува строгите УЕФА и ФИФА стандарди. Челниците на фудбалските организации се заканија дека доколку не се санираат подтрибинските простори на Јужна, македонската фудбалска репрезентација своите натпревари од циклусот за квалификации на Европското првенство во 2012 година ќе мора да ги игра на некој од стадионите во соседството. Замерија на туш кабините, тоалетите, сооблекувалните и просторот во кој фудбалерите се подготвуваат непосредно пред да истрчаат на тревата. Но сега, со новата северна трибина, овие проблеми се веќе минато. Грдата глетка која создаваше старата северна, без покрив, ја замени високо модерна нова трибина, која во иднина ќе биде централна на арената Филип Втори Македонски. За нејзината реконструкција државата потроши 14,5 милиони евра и е дел од проектот за целосна реконструкција. Macedonia, timeless.